Јануари 11, 2018, законот за двојазичност кој денес го изгласа парламентарното мнозинство е неуставен. Чекај сега, три члена се неуставни или целиот закон е неуставен, како што си тврдел 2018 или како што тврдиш денеска? Избришана е веста која што е објавена на официјалната веб страница на ВМРО-ДПМНЕ. Вика Мицкоски, со амандмани неуставниот закон на јазици ќе го направиме уставен. Зашто не е направен неуставниот закон за јазици со амандмани уставен? Зашто се чека на уставниот суд? Мицкоски имаше 6 месеци влада, има двотретинско мнозинство, ништо не е направено. Имаме неуставен закон за јазици кој како со нож го дели ова општество. Ако е нешто неуставно, треба да биде поништено. Но тоа покажува дека беше направена една огромна измама, дека се играше со чувствата на ВМРОвците и со чувствата на македонците, бидејќи ова овдека што го зборувам, ова го мислат сите македонци. Сите што сакаат македонска нација. Притоа македонска нација значи и Турци, и Роми, и Срби, и Власи, сите да бидат дел од македонската нација, и Албанците. Секој што е добронамерен знае дека јазикот мора да биде ословина или, што би рекол Ацета Сајковски, пилар, столб или постулат на државата. Кој што И од таа позиција, кога он треба да собира гласови, го знае како да му сервира и да игра на чувството на гласачот. Сега не му треба поддршка и сега го покажува вистинското лице. Ова е политички нечесно и се работи за манипулација.